Православните христијани следната недела го слават Велигден. Граѓаните, секој според своите можности, ќе ја пречекаат радосната вест, веста за Христовото воскресение. Но годинава, цената на зеленчукот и овошјето е многу зголемена. Краставицата на пазарите се движи од 50 до 90 денари, во зависност од квалитетот. Доматите од 130 до 160 денари, зелката 45, марулата од 10 до 20 денари, младиот компир 60 денари, јаболка од 30 до 60 денари, банани, портокал и лимон од 50 до 60 денари. Цената на месото во месарниците во моментов е иста, а според месарниците, најверојатно така и ќе остане, освен цената на јагнешкото, за која се очекува да биде зголемена за празникот. Јајцето, кое е символ на најголемиот христијански празник, годинава е со цена приближно како и лани. За табла јајце на пазарите ќе треба да издвоите од 130 до 220 денари, во зависност од големината, но цената пред самиот празник може и да се покачи. Според минималната кошница што ја изработува Сојузот на синдикати на Македонија, на едно четиричлено семејство во март му биле потребни минимум 32.852 денари за да ги задоволи основните потреби, а пред празникот таа ќе изнесува многу повеќе. На една недела пред големиот празник не се забележува големо присуство на купувачи на пазарите. Пазарџиите се жалат на високите цени на големо и на сѐ помалата побарувачка од граѓаните. Пред Велигден сѐ е покачено, цените се многу високи, луѓето немаат пари, значи стварно ужас. Купуваат ли граѓаните сега пред Велигден позачесто? Многу слабо. Многу слабо. Дури нема луѓе воопшто. Во споредба со минатата година, дали се поскапи цените пред Велигден? Да, да. Многу повеќе. Многу. Многу големи се долу на кванташки. Овдека работа нема. Со 200 денари промет дома си одам, а цел ден седам овде, а 4000 тезга плаќам. Секој ден се зголемуваат. Секој ден. Компиров 50 денари на големо е. Кромидот 60 денари на големо е. И кој ќе го купи? Нема, нема, све е скапо. Драстично се покачени цените. И доле се покачени, има извоз и тоа е. Ама потрошувачката е скроз намалена. Што има, ама слабо. Слабо, слабо е. Многу е намалена работа. Како се движат јајцата сега пред Велигден? Иста цена е и пред Велигден и после Велигден. Од колку? Потрошувачка, народот нема пари. Од колку до колку се движи цената за табла? Па нема, од 120, 150 до 210, таа е најголема цена. И најкрупни. Сега за сега не е уште. Очекувате дека последните денови пред Велигден ќе се зголеми цената? Што има наветно дека ќе ги зголемат, али колку, како, не знам. Од Агенцијата за храна и ветеринарство соопштуваат дека засилени контроли ќе има кај операторите со храна во производството, преработката, дистрибуцијата и продажбата на храна во пресрет на велигденските празници и зголемената побарувачка на јајца, бои за јајца, месо и други прехрамбени производи. Како што соопштија од агенцијата, ќе се врши контрола на безбедноста на бојата за јајца што се продава во регистрираните објекти за продажба на храна и на зелените пазари. Ќе бидат контролирани производителите, увозниците и трговците со бои за јајца. Секоја недоследност во поглед на безбедноста на храната, вклучително и на производството и трговијата со јајца и боја за јајца, граѓаните може да ја пријават во агенцијата, соопштија од Агенцијата за храна и ветеринарство.